На Охрид му е потребен прифатен центар за згрижување на бездомни лица. Последниот несреќен случај, кога болничар преку ноќ стана бездомник, повторно го актуализира ова прашање. За да им се намали маката и да не се под отворено небо, прифатниот центар привремено ќе ги згрижува луѓето кои поради несреќи останале без дом. Објектот би поседувал простор за туширање, фризер за почишување, здравствен преглед од лице, од лекар, од парамедик. Значи, се она што би можело еден бездомник или еден човек кој што се нашол во некоја несреќа, во некоја непријатна ситуација, да може да му се излезе во пресет. Црвениот крст овој проект го планира со години, но до сега не добил поддршка од локалната власт. Со сите градоначалници, со сите локални самоуправи сме контактирали, сме давале предлози, сме барале место, локација, објект кој што ќе служи како привремен објект за оние кои што ќе можат да, кои што ќе имаат потреба. На Охрид му треба, сега кои самите знаете, многу работи, лека полека се надевам дека ќе стигнеме до сите тие објекти кои што се необходни, ево дури за вакви неубави или екстремни случаеви. Црвениот крст од Охрид ќе поднесе барање за опремување на прифатен центар и до новата локална власт.